Улица Бистра воопшто не е бистра. Овде на ова место, откако на пластениот снег се стопи, не се виде асфалтот, бидејќи никогаш не бил турен, туку кал, која ги мачи жителите ни за погреб, ни за свадба. Ногавиците на овие граѓани никогаш не се чисти. Сега вчера свадба ќе прави, утре човеко не може да влезат, рекоме. Не може да влезат, затоа за да се спасат малце луѓето, ама не може ова сега водата пливне. Уште полошо направи, може не требаше тоа да се тури. Никогаш до сега. Колку време живеете овде? Јас сега сум 2 месеци дојден од Австралија и пред тоа живеев 5-6 години тука, не знам колку беше. Исти случај и тогаш и сега. Значи 24 години сум во Австралија, кога си дојдов, исти случај. Не е направено. 24 години сум во Австралија. И проблем овој не е решен со одводот кој ќе заврни снег. И ќе се собери овде и му влегва на луѓето во визбите. Не оставиле само од себе да си дојде, и улицата да се асфалтира, и барале, и сами интервенирале. Имаме поднесено барање неколку пати. Еднаш од нас е самото тампон натурен на цело. 3-4 камиони од дозгора до крајот. Натура нама години, години, тоа се однесе се таква. Дели, ќе биде пред изборите. Помина изборите, готово, фајрма. Е, така е. Комуналното јавно предпријатие Нискоградба, која доби налог за реконструкција и асфалтирање на повеќе улици низ Битола, не информираше дека Бистра наскоро ќе биде асфалтирана, бидејќи е влезена во годинашната програма за асфалтирање.